Вовет, детето на гробот и гласот на закопаното срце Роланд Ризеа. Книга, верзија 1. Дали некогаш си помислил на напуштени цвеќиња или масакрирани ангели? Да видиш како сами си ја пијат росата од солзите што веќе не ги плачат. Нивното мало срце трепери под земјата, молејки како рането животно. Не ме оставај сам, мамо. Нивните немирни души, врзани со вечна љубов, не можат да најдат спокој под земјата. Дали некогаш си видел рането животно како тивко бега кон гробот? Или ранета птица да видиш како си го бара небото? Би можел ли да поверуваш дека убавината е најблагата од сите казни? Да ги видиш мајките како ги држат рацете испружени кон небото и просат. Не оставај ме сама, дете мое. Тие го чувствуваат срцето на своите деца како чука под земјата, го чувствуваат нивното срце кое одбива да умре. Дете мое, ме трошиш, малку по малку, со секој спомен. Не затоа што ти замина. Туку затоа што замина без мене. Дете мое, те молам, врати ми се. Не можам да продолжам понатаму, не без тебе. Ноќта станува олтар на копнежот, како скршено звоно што бие точно како литургија на смртта. Да ги слушнеш гласовите на мајките како се претвораат во песна. Тешко ми е, дете мое. Ме боли животот. Ме боли земјата што те крие. Дете мое, кога би знаело колку ми недостигаш. Не дозволувај да верувам дека веќе не сум ти мајка. Ништо не е потешко од тоа да бидеш мајка без дете. Не постои звук на земјата што може да ја собере во себе болката на една мајка. Тие го слушаат срцето на своите деца како бијат под земјата. Дај ми знак. Здив. Не ме оставај да верувам дека си заминал за секогаш. Како да живеам жива со тебе мртов во мене. Господе, сакам назад. Го сакам неговиот последен здив. Сакам да го ставам во моите гради и да го чувам таму. Зошто ми дозволи да го родам, ако знаеше дека ќе го земеш? Погледнете ме. Погледнете мајка без дете. Тоа ли е вашата правда? Господе, требаше да ми дадеш оружје, а не душа за сакање. Слушателу, тоа е приказна што земјата ја чува скриена, исто како мртво дете. Таа стои со стопен восок на прстите, со грубо лице, како скршена карпа. Со мислите срушени во бездната на очајот. Да слушнеш како го довикува своето убиено дете. Плачам и велам, мајка ти е тука, душичке моја, не оди никаде. Спи, душо моја. Ако не можам да те држам во преградка, барем да те чувам. Тука сум. Суште тука. Секогаш тука. Чедо, ти ветувам дека нема да заминам без тебе, и таму остана, долго време, цели ноќ. Затоа што да мислиш, најчесто, мајката никогаш не заминува. Останува таму помеѓу животот и смртта, на местото каде што спие нејзиното дете, останува таму понекогаш, дури и за секогаш. Зошто земјата те крие од моите очи? Дете мое, те молам, дојди кај мене. Те молам, нејзиниот глас беше молитва и талкање во исто време. Многу мајки ја даваат својата душа во прегратките на љубовта. Љубовта ја надминува смртта, таква е вечната врска помеѓу мајката и детето. Дали научи да умираш, мамо? За да можеме повторно да бидеме заедно. За прв пат, во сите тие ноќи, мајката ја разбра вистината, нејзиното дете повеќе не можеше да дојде. Немаше повеќе глас. Немаше повеќе пат. И немаше кого да повика. Тогаш, гледајќи го тоа, мајката легна врз гробот. И што да видиш? Никогаш повеќе не стана. Тивките гробишта ја чуваа тајната. Таа ноќ, никој повеќе не повикуваше, и никој повеќе не одговараше. Научи ме, Господи, како да му кажам на мојата душа дека мора да продолжи сама, да ме напушти. Принуден да ја слушам, ќе полудам. Барем да можев, Господи, да стојам покрај нејзиното заглавие во часот на смртта. Живеејќи го животот, понекогаш мораш да научиш да го изгубиш во заборав. Кој може да го поднесе страдањето да се биде среќен? Понекогаш вистината е големо предавство. Некои мигови ја држат смртта во неизвестност. Животот, понекогаш забрзан, сака да биде платен на време. Ја знаеш ли мамката во подарокот, убавата насмевка што ги крие острите заби? Раката што убива со нежност. Горчливиот вкус на должноста. Навистина чувствувањето е, на некој начин, страдање. Затоа дај на болката онолку колку што бара природата, а не обичајот. Тешко е да се бориш против срцето, бидејќи сите негови желби можеш да ги задоволиш само по цена на душата. Затоа, кога срцето е рането, очите ти плачат. Слушателу, во несогласување со сопствената природа, не значи ли тоа дека треба да признам дека душата ми е поделена? Кажи ми, Господи, зарем вистината не требаше да биде лесна?
за да не може да падне со толку голема тежина на срцето. Бидејќи зборот не треба да го спуштиш долу како товар што те притиска. Нели? Дали животот го имаш за да го живееш, или за да го жртвуваш? Господи, за да можам да разберам, целосно се уништив. Чувствувам дека времето веќе не ми е пријател, постојано го слушам неговото прашање со шепот. Научи ли да умреш? Ако не знаев како да живеам, барем да научев како да умрам. Не. Што да му кажам? Дека токму се подготвував да научам да живеам. Не. Се подготвувам да ја пречекам смртта. И на крајот на краиштата, природата ми даде душа за убивање. Колку е добро што барем не се жалам против смртта. Искрено, токму за тоа сум роден. Не знам како да го кажам тоа, но мислам дека сум човек со суво срце. Ја чувствуваш ли радоста на моите мртви очи во солзи? Слушателу, пишувам за да не врескам. Суште не сум научил да дишам и да рикам во исто време. Го почувствува ли енергетскиот напад на моите зборови? Мртвите не можат да зборуваат. Со глувоуво стојам пред советите на разумот. Го чувствуваш ли срцепарателниот глас на животното убиено за наша корист? Чудовиште на ноќта, веќе не пеам песни, испуштам само овкања. Мојата заблуда, бедникот. Посакувајќи си добро, си нанесувам само зло. Како да го најдам законот на разбирањето? Ја следиш ли суптилноста на моето пишување, како пишувам со кама во рака? Зборовите што ќе ги изговорам од сиромашна постела, облечен во дрта. Да му служам ли на смисолот на постоењето? Од мудрост ќе паднам директно во бездна, брате. Зашто служи тишината кога каењето вреска? Понекогаш, вистината мора да се чува во кафес како диво животно. Сепак, храброст, спокојната душа поднесува се. Нели? Мојот живот, целиот ми е пред очи сега, она што ми остана повеќе припаѓа на смртта. Прегнат во страдање цел живот, на крајот од мојата желба, сега мислам дека ми остана само јамката. Бегај, бегај, душо моја, за да не плачеш од болка. Господи, радоста на моите очи, мртвите во солзи. И одеше полека, полека со чекори на човек, кој го изгубил компасот на животот. Велеше, јас сум само гроб што оди. Веќе не сум мајка. Слушателу, понекогаш би посакал да можеш да го впиеш целиот отров од отровните цвеќиња. Да го почувствуваш спокојот на темнината, да слушнеш како гласот на мајките ја пробива тишината. Си помислил ли некогаш што е тишината? Дали е тоа да ја слушаш болката како плаче? Стојам покрај крстот, со неговата омилена играчка притисната до градите. Солзите продолжуваат да се мешаат со крвта на спомените. Зошто, Господи, животот суште тече во мене, ако веќе не може да тече во него? Почна да копа со рацете во земјата, кинејки си го месото на камењата. Ноктите се кршеа, крвта се мешаше со калта, но таа не можеше да запре. Се чинеше дека слуша: мамо, зошто ме викаш? Веќе не сум цел, мамо. Таа вресна: затоа што те сакам и затоа што не можам да живеам без да те чувствувам. Ветерот наеднаш запре, како гробиштата да го задржаа с дивот. Би помислил дека понекогаш ветерот дува само за да ја разбуди смртта. Ако го наведнеш челото повеќе кон земјата, ќе слушнеш дека што е убаво боли. Да видеше само како солзите паѓаа на земјата како очукување на некое залутано срце. Би помислил ли дека го принеле своето срце како жртва на нивната тажна земја? Господе, како да му објаснам на една душа дека разделбата не е предавство, туку ослободување. Продолживме така, јас влечејќи го за рака, тој плачејќи во тишина. И двајцата обидувајќи се да научиме што значи да се продолжи понатаму. Може би душата е како рането животно, ја допираш и таа гризе. Слушателу, што мислиш за децата на убиените борци? Мислиш ли дека ќе се кренат и ќе бараат отчет од оние што се задолжени со проклетството? Читателу, ја чувствуваш ли и ти студената рака на нашето минато како стега за вратот, која излегува од гробот на нашите предци? Не верувам дека постои гроб доволно добро затворен за да не навлезе проклетството во него. Да се биде од корист за животот, не значи ли да се стави душата во движење во согласност со природата? Тогаш зошто мајките ноќе ги довикуваат своите убиени деца? Дали некогаш си ги слушнал во ноќните часови криците на мајките чии деца биле убиени? Да, пријателе, мајките ноќе ги довикуваат своите убиени деца. Мајката што го држеше своето дете цврсто на градите, сега веќе не може да го притисне до своето срце. Тој сега се наоѓа далеку, далеку во гроб. Некој му го донесоа на нашата тажна и измачена земја своето срце како жртва, се колнеа дека ќе ја сакаат верно до смрт,
со сиот неизин тежок товар, и дека нема да презираат ниту една од неизините тајни. Така, се врзуваа за неа доживотно. Велеа дека ќе ја попрскаат со својата крв и бараа од неа да ги прифати нивните тела како гроб. Немаше лекови против беснилото. Други во тугина имаа земја во джебот, за во мигот на смртта да ја стават во уста, за случајно да не ја остават својата крв на туѓа земја. Така ја осветуваа цената на животот. Се верува дека во мигот на смртта ја гризеле земјата и ронеле солза. Велеа, каква среќа што земјата ја закопува нашата грешка. Историјата е гласот на гробот. Гробот на хероите е срцето на живите. Тие ја победија причината за животот со вистината на смртта. Чувствувањето е страдање, брате. Дај на болката онолку колку што бара природата, а не обичајот. Никогаш нападот против разумот не бил пожив отколку во нашите времиња. Како да ги облечеш своите немири, со замислена вистина? Успехот е само на страната на оние што биле прогонувани. Најчесто нашата душа, онака како што ја користиме, повеќе го нарушува спокојството на нашиот живот отколку што му користи. Толку е голема слабоста на умот кога разумот ќе го напушти. Разумот ги брка другите болки, но раѓа каење. Незнаењето за неуките е несреќа. Ненагуваното цвеќе сепак останува диво. Добрината е некомпатибилна со животот. Кога си млад си роб на соништата, како што старееш стануваш роб на каењето. Нема добрина во лукавството. Размислувањето ни е игра на игрдата шега. Зарем не ја гледате мамката во подарокот? Умот е само машина за производство на несреќа. Мислам дека неволно ја предадов суштината на мојата сопствена природа. Искрено, за да разберам, морав целосно да се уништам. Суштината на мојот живот сега се просејува низ печката на ужасот. Не можам повеќе да се борам со очигледното. Задоволството не е ништо друго освен стимуланс за да се издржи страдањето. Размислувањето, оваа ограничена предрасуда, стана затвореник на моите чувства. Од сега па натаму, сета важност на животот ќе треба да ја живеам во откажување. Зошто духот обединува, а душата разделува? Разумот сега ми е измамен, влегува маскиран во свеста. Создава емоции, ги манипулира со лукавство. Разумот повеќе не ми интервенира, освен во моменти на рамнотежа. Инстанцата на мојата свест се ниша, вечно бев воден од скитачки инстинкт. Што да правам? Да влезам целосно во внатрешно растргнување? Или да одам кон целосна ликвидација? Ако сакам да разберам човечки, ме обзема бес. Бидејќи ми е невозможно да стигнам до знаење, морам да почнам да пишувам. Не сакам да дишам од предрасуди. Дали во мислите да го прекинам мојот завет со животот? Едно е да ја видиш светлината на денот исполнет со благодат, а друго е скапо да ја платиш. Сите трагачи на крајот завршија со откажување или очај. Станувајќи лиричен сега во страдањето, смислата на мојот живот ми е неповратно изгубена. Верувај ми, вистинската радост е сериозна работа. Ако недостасува целта, животот е талкање. Бараш ослободување од талкањето. Маката на повторното пронаоѓање. Гледаш дека бдеењето е реалност, брате. Сакаш да знаеш кој разум го организирал хаосот. Да му се заблагодариме на Бога што ниту еден човек не може да биде принуден да живее. Интелигентниот човек не треба да живее колку што му се допаѓа, туку колку што му доликува. Затоа, додека суште можам, ќе ги извадам моите вени на виделина. Подобро е да ја победиш тагата отколку да ја измамиш. Културата е култивирање на заборавот. Не можеш да му заповедаш на срцето. Желбата го покажува патот. Зошто да не можеш да живееш без да толкуваш? Ова минато ме напаѓа на секој чекор, спомените ме обседнуваат ужасно, откако совеста ми е растргната. Сега кога рамнотежата ми е загрозена, како можам да одолеам на искушението на умереноста? Сега повеќе од кога било, чувствувам потреба да ги притиснам моите спомени до зид. Ја чувствувам во грлото задушувачката гактопка на моите спомени. Мислите веќе ми го гризат срцето. Мислам дека треба да дадам отчет за сите заборави. Се вели да не ги припишувате тешките неуспеси на животот. Но, дали оние со чиста совест можат да живеат непречено? Колку што знам, рајот не може да се изгради со солзи. Ако постоењето не може да се сака, не ти преостанува ништо друго освен да го поднесеш. Колку и да е сладка меланхолијата, тагата сепак останува горчлива. Пријателе, во врвот на болката, помогни му на својата душа да си ја најде рамнотежата, но не му заповедај на крикот да излезе, туку дозволи му. Но не заборавај, само толку колку што ти дозволува јажето.
Би сакал и јас да можам да одам рака под рака со тажен Бог. Да можам да бидам цвет, израснат на гроб, а тажен и луд ангел да ме набере. Илустрите луѓе како мене ја зедоа земјата за свој гроб. Луѓето ги разделува токму она што го сакаат. Дојди, Господи, да си направам крвава лулка, а целиот овој прекрасен небесен свод да ми послужи како бесилка. Господи, води ми ја душата во пеколот, сакам и јас да умрам неоплакан и непогребан. Мамо, ако ме најдеш, не ми ги отворај очите, за да не ги види небото. Слушателу, научи се да се смееш низ солзи.